Заеднички отворен час на тема „Синоптиката како дејност во служба на луѓето“ се одржа денеска во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“, каде заедно со ученици од Делчевската гимназија „Методија Митевски Брицо“ и професорите по географија, најпрвин ја посетија метеоролошката станица во Виница, а потоа разговараа на отворениот час. За придобивките од оваа соработка, еве што изјави професорката по географија Ирина Тодорова. Станува збор за една соработка помеѓу нашето училиште СОУ „Љупчо Сантов“ од Кочани и училиштето од Делчево, „Методија Митевски Брицо“, каде што направивме еден отворен час на тема „Синоптиката како дејност во служба на луѓето“ со посета на метеоролошката станица во Виница, каде што беа објаснети сите метеоролошки елементи. Се вративме, значи, во Кочани, во нашата гимназија, ги примивме, значи, добре дојде им посакавме, еве, на гостите, со еден отворен час за метеоролошките елементи. Јас како предметен професор по географија Ирина Тодорова зборував за температурата, за релативната влажност, за маглата, значи, за количеството на врнежи, за ветровите, а мојот колега, значи, се обрати на тема за синоптиката и за метеорологијата како наука. Професорот Сребрен Ѓоргиевски задоволен од денешната средба со учениците од Кочанското училиште. Денеска повод е на едно вакво убаво дружење, отворен час по географија со посета на метеоролошката станица во Виница, каде што имавме можност да се запознаеме со сите оние мерни инструменти кои што се употребуваат за мерење на сите оние, нели, мерни величини и прогноза на времето за овој регион. Имавме една убава презентација од вработените и оттаму дојдовме ваму во гимназијата „Љупчо Сантов“ во Кочани. Вакви средби се планира да се организираат и во иднина, сѐ со цел учениците и училиштето да соработуваат меѓу себе.